Се чека донесување на специјален закон кој конкретно ќе ја уредува изградбата на најголемиот соларен парк Стипион кај Штип. Инвестицијата на француската компанија Акио Енерџи беше најавена минатата година и од технички и логистички аспект сите подготовки се завршени. Оваа инвестиција во вредност од околу 270 милиони евра ќе биде најголемата француска инвестиција во државата и, меѓу другото, беше тема на разговор при денешната посета на францускиот амбасадор на Штип. Il y a ce projet d'investissement de la compagnie française. Постои, нели, таа француска инвестиција во енергетскиот сектор на француската компанија Акио со фотоволтаици и тоа ќе биде најголемиот фотоволтаичен парк не само во државата, туку во целиот регион на Западен Балкан. И тој проект на вистина е важен поради повеќе причини. Поглед на економската криза која што постои во светски рамки, Северна Македонија ќе ја зголеми својата енергетска независност. И ќе кажам дека на крај, но можеби и најважно, тој проект ќе помогне за економскиот развој на градот и на општината. Ce projet sera important pour le développement local. Соларниот парк Стипион ќе се гради на локација која беше предвидена за изградба на карго аеродромот во Штип на површина од 452 хектари. Значи многу за нас како град, пред се за зголемување на енергетскиот потенцијал во време на енергетска криза, но и сите други придобивки кои што ќе ги имаме со оваа инвестиција. Соларниот парк, кој ќе биде еден од најголемите во Европа со капацитет за производство на електрична енергија од 360 до 400 мегавати. Ова производство треба да обезбеди енергија за околу 94.000 домаќинства и да заштеди емисија на 380.000 тони јаглерод двооксид годишно.